Добро вечер и добре дојдовте во Тунел. Има ли нешто побаво од прошетка во природа, посебно во овој период од годината, или пак можеби идиличен излет на села? Има нешто што се вика борелиоза. Болест, состојба како сагате, за која дознав од случаен разговор со мојата вечерашна гостинка, нешто што апсолутно од кога ја сватив заканата од истата или можеби сериозноста кога настапува истата, сакав да го споделам со вас, бидејќи верувам дека е многу вредно за внимание, посебно кога се работи за нашето здравје. Некои од крлежите предизвикуваат вирусни или бактериски реакции, кои можат да имаат и фатални последици по здравјето на човекот. Но како да се заштитиме од убоди од крлеж? Треба да се избегнува престој во региони каде има висока трева и влага, а при подолг престој во природа се препорачува носење на светла облека со цел крлежот да се забележи побрзо. Исто така се препорачува и носење на долга опрема, со што би се покрило целото тело и не би се оставиле изложени делови. Кревите од панталоните треба да се вовлечат во чорапите, а блузите да се со висока јака, со што би се заштитил вратот. Препорачливо облеката да се испрска со спреј на база на синтетски пиретроид перметрин, или да се употребува облека специјално третирана со перметрин, со цел да се намали можноста за закачување на крлежите, но при тоа да се внимава спрејот да не дојде во контакт со откриените делови од телото. Дополнителна заштита даваат и репеленти против крлежи и инсекти, кои можат на неколку часа да се нанесуваат и на гола кожа, да се даваат исклучиво според нанесеното упатство, затоа што кај деца може да предизвикаат несакани ефекти и сериозни невролошки компликации. После подолг престој во природа, треба да се направи детална проверка, особено на влакнестите делови од телото, во главата, како и на стомакот, под пазувите или под градите, а кај деца најчесто за душите. Крлежите се отстрануваат од кожата што е можно побрзо, но најбитно е тоа да е стручно изведено. За успешно отстранување се користи пинцета со која се опфаќа рилката на крлежот, што е можно поблиску до кожата. Се влече нежно и упорно право нагоре, без стискање и без оштетување на крлежот. Доколку тоа се прави со прсти, задолжително се носат ракавици или некој друг заштитен материјал. По отстранувањето на крлежот, местото на убодот се дезинфицира, како и рацете со кои сме го ваделе. Доколку сме направиле неуспешен обид сами да го извадиме крлежот, задолжително е барање на докторска интервенција. Местото на кое е бил убодот од крлеж се наблюдува најмалку 1 месец, а доколку има појава на црвенило, итно треба да се обратиме на доктор. Домашните миленичиња често знаат да бидат запоседнати од крлежи, со што крлежите стануваат закана за целото семејство. Затоа миленичињата треба редовно да се проверуваат и вакцинираат, со што опасноста би се избегнала. Со оглед на тоа што 20 до 45% од крлежите се заразени, јасна ни е и заканата од нив. Затоа, особено во овој период од годината, се препорачува исклучителна предпазливост при движењето и престој во природа или покрај животни, за кои лесно може да се претпостави дека имаат крлежи. На оваа тема токму борелиоза со вечерашната моја гостинка, вам и добро позната Силвана Пимолиер. Добро вечер и добро ни дојдовте. Повелете, Силвана. Добро ве најдов и благодарам за новата покана. Секако ни беше задоволство. Повелете. И за тоа споменав кога ми предочивте за сериозноста од истата или можеби за тоа колку малку сме информирани кога во прашање борелиозата и последиците кои настануваат од истата, сметам дека апсолутно е вредно за медиумско внимание или за едноставно информирање на нашите гледачи за токму борелиозата. Ајде да кажеме за каква болест станува збор. Секако. Оваа болест се нарекува мултисистемска болест и е прогласена од Светска здравствена организација за болест на 21. век. Значи, после сидата, оваа болест е моментално најраширена во целиот свет. Од што оваа болест, борелиозата се добива од еден вид на крлеж. Кај нас во Европа е еден посебен вид на крлеж, што се нарекува Иксодес.
и е различен за од тие кррлежи што се наоѓаат во Америка. Инаку за болеста првпат се зборува во 1974, меѓутоа не се знае за болеста, него за симптомите, и така и го добива името болеста Лиме борелиоза во градот Лиме во Америка, каде што многу деца се појавуваат со ревматичен артрит, со толку јаки болки во зглобовите, со главоболки, неиздржливи главоболки, ред други парези на лицето. Самите лекари се чудат што е тоа, им даваат лекови за артритис, меѓутоа покажуваат многу други симптоми, почнуваат и возрастните од тоа место да заболуваат, а таму се наоѓа една лабораторија каде што вршили испитувања со таа бактерија и малку покасно во 1985 тој работи во лабораторијата и испитува дека се настанува од таа бактерија и се нарекува спрема него бургдерофери, Борелија бургдерофери. Типично за таа бактерија е како сврдле, како спирала. И таа многу лесно може да се закаже во телото, во ткивото и да не излегува од него. А прави сериозни последици по здравјето на човекот. Значи, затоа и реков е мултисистемска болест, таа емитира многу болести, оваа бактерија, што значи ние треба пред се крлежот кога би не касна или не касна, на местото на каснување на таа се нарекува прва фаза кога ќе те касне крлежот, се јавува едно црвенило што се нарекува еритрема мигранс. Тоа е типично црвенило за овој вид на болест, затоа што на местото на црвенило се јавува огромен круг и тој е шетачки круг. И на средина на тој круг може да се јават и цистични форми или како меурчиња, каде што има додатна инфекција од бабези или од некои други бактерии. И ние тука можеме, ама за оваа болест треба вистина да имате, да е докторот стручњак, а тоа се многу малку, нажалост, се уште и во Европа, бидејќи не се сваќа за озбилност болест. Додека пациентот кажа дека има болки таму, да му се лоши и така натаму, тие премисла дека е хипохондер, затоа што пројавува ред симптоми. Кога ќе го испратат да направи лабораториски наоди, затоа што на почетокот нема антитела во крвта, кога се прави со елиза тест на некои испитување на крвта, не се покажува во крвта, затоа што таа веќе како бактерија и треба 12 до 24 часа, а веќе навлезена во телото. И се шири насекаде. И сега треба да разликуваме. Во летниот период може да се јави и тој типичен енцефалитен менингокок. Да, сега ме прашам за менингокок. Так, да. Некоја форма и разликата меѓу токму борелиозата. Така. Има голема разлика и тука вистина треба да се направи разлика, затоа и за летниот менингокок може има и вакцина, но верувате, тоа се може, зборуваме од Германија, затоа што таму ги имаме тие статистики, заболуваат може 500 луѓе годишно, а додека од борелиоза 100.000 годишно заболуваат. Разликата е затоа што со менингококот настанува од еден вирус, што се нарекува флавивирус, и веднаш том боцне крлежот веднаш се шири низ телото. Додека и спирохетата или борелиозата трае 12 до 24 часа, додека се прошири во целото тело. И тука имаме уште една разлика, затоа што може често пати во лето да не боцне и комарец и така натаму и да се јави, например, деца што се или возрастни што се алергични на местото, исто може да се јави големо црвенило. Меѓутоа од комарецот или од друг инсект се јавува црвенилото веднаш, а додека бодежот од крлеж не настанува веднаш црвенилото, него 5 до 7 дена покасно се јавува црвенилото на местото на боцкање. Ајде предодиме и со тие фази кои се, како сето тоа така изгледа преку одредени фотографии кои вие не ги донесовте, па и гледано преку црниот микроскоп и сето она што имаме околу борелиозата да го изнесеме како еве и ваше видување од страна на лечење преку хомеопатија, изопатија и така натаму. Би сакала и вашата животно пригазна, бидејќи она што велат старите, вие сте и паталец кога во прашање борелиозата или блиската средба со крлежите, ако можем така да речем.
Значи, јас вистина сум голем пателец од оваа болест и затоа и благодарам што ме поканивте. Болеста треба многу озбилно да се свати и ова не е критика или да се каже не само за во Македонија докторите, него во цела Европа се уште не ја сваќаат сериозно болеста за разлика од Америка. Во Германија веќе има неколку лекари што се специјалисти. Значи, како што реков, важно е да се уште кај нас крлежот го знаат и вас да ве прашам, сите го знаат кога е наполнет со крв и кога е веќе кај куќето или кај некое животно. Него за нас луѓето најмногу е опасен крлежот кога е во форма на ларва, значи една женка isfrла околу 2000 јајца. И тие јајца кога ги isfrла се ствараат ларви, тие се толку мали од 0,1 до 0,5 милилитри, значи скоро да не се гледаат со голо око. Во таа фаза тие веќе ја носат бактеријата со себе и го бодат, прават бодеж на човек или на животно, што најчесто резервоар на сета на цела бактерија не е крлежот, него од глувците. А глувци и стаорци имаме низ целиот свет премногу. Така да не се само луѓето, него и животните што ја добиваат оваа болест. Во таа прва фаза, значи кога ве каснува крлежот, вие не приметувате затоа што тие се толку мали и испуштаат една течност како анестетик. Воопшто на местото на боскање вие не го осетувате. Во таа, значи веќе крлежот или таа ларва го има првиот оброк. Од таа се ствара една метаморфоза, ствара втора фаза, нимфа, што таа е веќе исто доста опасна за човекот. И во третата фаза, веќе третиот оброк, кога е со крв, а тоа е веќе неколку месеци, ние можеме тогаш веќе да ја приметиме дека е наполнет крлежот со крв и тогаш веќе се разликува дали е женка или машко. И во тој момент, кога гледаме дека е наполнета, веќе е касно да се отиде на лекар и тука треба предпазливо исто со посебна штипка да се извади крвжот. Кај на сега слушам дека тоа го прават со некои масла или така. Ве молам, оставете ги прстите, одите на лекар директно со посебна или со скалпер да се отстрани и на местото каде што е боцнато, затоа што ние ако чекаме, затоа што ви реков, бактеријата или телото не ствара одма антитела и во лабораториските наоди нема да се покаже бактеријата, ви молам да земате 48 дена, дали бактеријата постои, перзистира или не постои, земајте антибиотици. Сега кога сме веќе кај антибиотици, од синтетичките антибиотици најчесто во тие 48 дена се дава доксициклин, и најчесто и тетрациклини, од изопатската медицина и таа е во Европа најраспространета, значи секоја мајка во ранчето кога оди со дете било каде или во село или на планина, но не само тоа, верувате сега во ливадата, во вашиот двор има премногу, затоа ќе зборуваме како да откриете дали имате во дворот крлежи, се носи нотакел, тоа е изопатски што зборуваме минатиот пат, изопатски антибиотик, што има поголемо дејство од самиот антибиотик синтетички што се дава и од хомеопатските лекчиња се дава ледум, што делува директно исто на бодеж. Се извинувам. Зборувавме и за вашата приказна или вашето животно искуство, кое навистина е исклучително кога во прашање борелиозата. Па може да ми раскажете од првиот момент кога се соочивте со оваа ситуација. Кај мене, јас исто не, а и самите лекари не знае дека се работи за крлеж, затоа што вистина беше таа прва фаза на крлежот или таа ларва, што ние бевме на одмор во Грција и воопшто не приметивме дека тоа се крлежи. А крлежите најчесто, не кажавме, се јавуваат од пролетниот до период, па се до касна есен и ги има под листопадните дрва на листовите или во грмушки што се високи до 1,5 метри. На листовите се наоѓаат, на цвеќињата, сегде кај што е повлажно се наоѓаат крлежите. И вие не почувствувавте дека? Беше толку топло, ние сакавме да се скриеме само малку под сенка и вечерта во хотелот ние велиме, ма зашто е хотелот толку полн со малецки пајачиња, а тоа биле крлежите. И ние си ги донесовме со нас крлежите. И така почнаа да шетаат низ домот и после некое време отидовме на ветеринари да прашаме што е тоа и ни кажа дека тоа се крлежи.
Јас не преземав затоа што и лекарите тука не знае ништо да ми кажат, ниту па јас во тоа време знаев нешто за болеста. И не помина може неколку недели, јас ги добив тие црвенила. Нажалост тука лекарите ништо не знае за тие црвенила. Значи јас не преземав ништо во тој период. Ниту пиев антибиотици. За мојот сам одбранбен систем се избори со таа ситуација, но повторно во Германија ме касна крлеш. И тогаш веќе беше касно, затоа што јас веќе еднаш сум го поминала сето тоа. И веднаш исто не изреагирав на тие црвенила, меѓутоа после месец-два отидов на лекар и вика тоа е типично за лиме борелиоза. И тога почна за мене една голгота, затоа што леже во болница, па може не баре 7-8 месеци со најтешките антибиотици, инфузии. И сега ќе се вратиме повторно кој ќе раскажувам после за тие фази на бактеријата, таа испушта, како има и други бактерии што испуштаат неуротоксини, а неуротоксините се толку опасни за мозокот и кај мене тие неуротоксини направија да дојде до таа тешка Јариш-Херксхаймер реакција со температури и до целосна парализа на телото. Така да 2-3 месеци сериозно да јас не можев да станам од кревет, за да може после тоа сопругот мој се распраша. Во Германија имаше доктор што работи со алтернативна медицина. Отидовме таму, тој ме однесе, јас не можев да одам и почнавме од детоксикацијата. Таа беше исто многу тежок период што траеше 6 месеци, каде што почнеме прво сврзното ткиво, затоа што во таа фаза, која ќе раскажам повторно како бактеријата менува формата и кога најчесто таа многу малку излегува и кога е само гладна влегува и пие крв, инаку се враќа и се крие во сврзното ткиво и тука таа не може ни еден антибиотик да допре донесе. И јас почнав од детоксикација на сврзното ткиво и премногу токсини повторно се испушта, требаше да се справам со сето тоа, меѓутоа почнав повторно првите чекори да ги правам. Од тука почнавме прочистување на токсините во мозокот. Тоа се прави со еден корен што се нарекува карден корен и коријандер. И наравно за нервните болки што ги имав се земаше тој исто изопатски антибиотик Куантакел, директно работи на нервните завршетоци. Значи процедурата траеше година и пол, но еве мене јас повторно сум тука и можам да раскажувам за болеста. Тоа не може ли да има фатален, не дај Боже, крај ова? Вие убаво рековте, фала му на Бога што еве успеавте да се изборите со сето тоа и во таква фаза, па да бидете и сведок, но и да може да помогнете на другите кои можеби ќе се најдат во некоја слична ситуација. Може ли ако имаме непознаница или не знаеме со што се соочуваме и ја немаме можеби вистинската терапија во вистинско време да биде фатален исходот од ова? Да. Значи, тој не беше мој пациент во моја ординација, меѓутоа разбрал за мене дека јас сум поминала на сето тоа и се сеќавам 2009 година кога дојдов во Македонија, беше еден господин од Гостивар и беше во една фаза кога дојде со господјата, веќе беше во количка. Го лечеа тука затоа што ги прави истите симптоми, ја напаѓа спиналната течност, прави воспалителни процеси, прави плаги на мозочната обвивка, има значи слични симптоми како мултиплекс склероза. И тука го лечеле со лекови со интерферон за мултиплекс склероза. Значи кај борелијата, за храна за борелијата, освен крвта што не смее никако да се даваат антидепресиви, во таа состојба ти не спиеш, помешан ти е умот, не ти е чист умот, многу симптоми се. Како можеме да знаеме да бидеме на чисто со дијагнозата? Бидејќи рековте дава симптоми кои што се Тоа соодветствуваат на многу. е, затоа се нарекува мултисистемска, многу тешко. Значи треба да некој да ве следи и да бидете многу упорен. Ако не сте упорен, значи немојте, ако одите, вие ќе одите кај лјадници лекари, тој ќе каже па немате во крв, не ви е ништо, тој ќе ви испрати кај друг, кај трети ќе ви напрати хипохондер, ама вие ги гледате симптомите ги имате. Вие гледате дека почнува да ви се прави пареза на усат, вие гледате дека ви оттекува зглобот, ако ќе отидете на лекар, реумофакторот е негативен. И веќе
во Германија има, тој е многу познат, кај нас не се прави тој тест, се нарекува лимфоцитен трансформационен тест, каде што не се гледаат само антителата, него и антигените. И на тој начин, веќе кога сумњаат лекарите и мислат дека не е борелиоза, се препорачува, ама исто и во Германија само на 2-3 места се прави тој тест. И има еден посебен тест што се испитува преку очите, за да се види колку е количината на токсините во телото, во организмот. Ги споминавте фазите, може ли да ги објасниме? Да, може да ги објасниме фазите. Значи, таа е прва фаза. Прва фаза е од кога ќе ве касне крлежот. Во првата недела се јавуваат симптоми како тежок грип. Значи, целото тело ви има лаксано. Болки имате насекаде, се јавува температура. Меѓутоа, во таа фаза борелијата е само во периферниот нервен систем и ги опфаќа периферните крвни садови и лимфоцитите. Што значи се јавува блага температура, зашеметеност и тоа црвенило што ви го кажав. Таа е таа форма кога е таа активна, значи е моментално во крвта, но веднаш излегува од крвта. И како што реков, во тој момент таа веќе оди во другиот пат и доаѓа во втората фаза. Во втората фаза кога се наоѓа, тогаш веќе го напаѓа и ткивото. За неа е специфично дека навлегува на зидот од крвниот сад. Таа е незина втора фаза или втор стадиум, каде што во таа фаза која ќе навлезе на зидот, прави, гледате колку е паметна. Таа се нарекува спирохете или во групата на трепомена што имаат сифилис луѓето. И затоа ако 19-20 век бил сифилис една како чума најлоши болести, така сега велат и најраспространет, така велат за борелиозата. Во таа форма кога е над зидот, таа прави, го пробишува зидот, затоа е како сврдле, навлегува, прави дупка на клеточниот зид, го умртвува јадрото на самата клетка и се крие во обвивката. И тука таа е недопирлива за ниеден антибиотик. Си седи таа е таа втора фаза. И таа е најлоша. Тука се јавуваат најмногу симптоми, дури многу психички симптоми. Или може да се случи како да има срцев удар, лекарот, кардиолог, не знам што му даде, после 3-4 дена исчезнуваат сите симптоми. Ако притисокот бил 190 со 110, после 3-4 дена му се регулира се, а тој веќе добил најтешки лекови за срце. Таа е втората фаза. И во трета фаза е каде што го гледа, тоа ми се случи мене, кога бев направив компјутерска томографија, тие мислеа дека јас имам микропролактином во главата, значи таа е таа цистична форма и сака да ми дадат хормонална терапија Достинекс. Среќа што јас не сакав веќе тогаш, почнав и учев веќе алтернативна медицина и не сакав да го пијам сето тоа. За додатното го нема во Македонија, уште еден лек има од Санум, што е направено од еден посебен вид на бактерија, пропиони бактерија, и кога ја зема првата, како само осетив како нешто да се isfrли од мојата глава. За пола година кога отидов да направам компјутерска томографија, веќе го немаше туморот во главата. А јас не земав никаква хормонална. Значи, оттаму таа прошетала и повторно се излегла и се закачала на друго место. Но во овој период јас можам да ја контролирам болеста, не таа мене да ме контролира. Имаше период кога таа мене ме контролираше. А во овој период јас не можам да ја излечам, затоа што е бактеријата како сврдле. Но нападите се многу сега надалеку, не се чести нападите, кога ќе забега малку со исхраната, значи исхраната исто како и при многу ред други болести е многу важна. Че имаме трајно лекување. Имаме трајно лекување, да. Не исчезнува таа бактерија, се уште до сега засега, меѓутоа да знаете вие да ја исконтролирате. Јас сега последниот напад ми беше пред 2 години, не пазејќи на одмор, што и како јадев, добив многу јак, за луѓето не знам дали знаат што е радикулитис, воспаление на нервните џепови. Што исто и во Германија, ако отидете на лекар што не ја знае состојбата и многу малку знае за болеста,
требаше да ме лекува со кортико и требаше кортикоинфузии да добием. Јас не се нафатив, и затоа има и благодариме на фирмава тука што ме послуша и го тоа е од темјан, онај темјан што е во црквата. Направени се, веќе има реплек, мислам, такви кај нас капсули. Тоа е единствен природен кортико. Тука се смеја кога кажував за него, но сега го има и многу убаво делува на кога има воспаление на нервните џебови, како што на нервните џебови, да. Инаку трајна терапија, таа што се маскира, обавезно да се зима за да излезе од таа цистична форма и да не биде толку честа таа цистична форма, се дава мукокел, тоа е за циркулацијата, за да се врати во таа ниска патогена форма, и за викенд во таа хронична форма се дава тој природен антибиотик, се дава обавезно овај корен што викам карден корен, кај нас го нема во Македонија, се распрашував кај билкарите, го нема бидејќи на врвот на планина расте, но може да се набави од странство. И уште еднаш апел до сите гледачи дека вистина може ни делува безопасно, или можеме крлежите знаеме како да се справиме, или едноставно крлеше ќе го решиме моментот, или го познаваме моментот само кога го гледаме, кога е видлив, веќе наполнет со крв под нашата кожа, или едноставно го гледаме на некој од нашите домашни меленици, па потоа се запрашуваме само како и што да го отстраниме, или едноставно со ампули или со капсули, но веројатно ситуацијата е малку поозбилна и треба да се обрне малку повеќе внимание. Возраст е играли улога во контролирањето на... Не може од бебенце, дури кај децата, затоа што се пониски, реков, грмушките се до 1,5 метри, што значи треба при секоја прошетка во природата, крлежот има желба да се сокрие, поготово кога е ларва, во меките делови, под паузва, под колено, а децата дека се пониски тука околу ушињата, позади ушињата, и обавезно да се прави проверка кога се шета низ природа со долги панталони, бела облека, за да може веднаш да се примети крлежот. Ако сакате да видите дали во градината имате, тогаш постелите бел чаршаф на самата трева и ќе видите, ќе бидете изненадени колку крлежи ќе се појават. И се додека ние чекаме кој ќе ве касне крлежот, во Германија тоа е можно, меѓутоа и тоа трае неколку дена за да го земеме крлежот, да го испратиме во лабораторија, да видиме дали е заразено таа бактерија. Јас не би чекала после сето тоа, значи јас веднаш, затоа и ви реков, мајката мора да носи со незе нотакел, тој што реков изопатски антибиотик, дури има таква ампула и си имаат, барем во Германија, Швајцарија така прават, обичен шприц за субкутано боцкање и околу убодот обавезно како меурчиња прават и дават. На тој начин не се шири, затоа на бактеријата и треба 24 часа на борелијата да се расшири во низ целото тело. Дали може да зборуваме и за неуроболелиоза? Да. Како што спомнав на кратко, значи неуроборелиозата се јавува во втората фаза на самата болест, кога веќе имаме манифестации потешки, значи имаме веќе субфебрилност што може да оди со 7, 8, 9 месеци и да се чудат лекарите од каде е таа субфебрилност. Во таа фаза, например, чувствуваме дека не сме ние, дека управува некој друг со нас, затоа што токсините навлегуваат директно во мозокот, во клетките на мозокот, и кога ќе отидете на психијатар, му ги кажете тие симптоми, тој рече земи за паничен страв нешто, не знаејќи дека ви прават толку лошо. Во таа фаза, вие ако земете таков лек, што и веќе се случува, во Америка веќе многу често самоубиство вршат, затоа што тоа е храна на самата борелија. Затоа, ги има многу тие неуротоксини во главата, ве молам навремено и не губете нада ако еден лекар ви каже не, вие немате борелија, одите кај друг, кај трет, кај четврт, јас ви стојам на располагање. Формите на крлежот и менувањето на истите. Ми споменавте само на кусот дека се од една форма која вие сте забележале на времето, нели, во типот на мали пајачења и слично, до онаа која ни е карактеристична, ни е претпознатлива. Пак ќе речем која можеме да ја забележиме или крлеж да го забележиме во онаа форма која веќе ја знаеме или е повозрасен. Така.
Значи како што Како да бидеме на чисто, дека тоа е нешто што може да биде сериозно опасно по нашето здравје. Како што реков, значи најопасни се во првата форма кога се како ларви. И тие се толку ситни, не ги гледаме, како од тиглата тоа врвчето, толку мали се. И воопшто не ги гледаш ти како крилеш. Ти мислиш дека е тоа некое мало пајаче. Кога ќе ве касневе не го гледат убодот, не се гледа убодот, не боли убодот. И тогаш се најопасни затоа што веќе се инфицирани со бактеријата. После во таа нимфа форма што ви ја реков, таа втора фаза на крлежот, тука веќе настануваат и тие неуротоксини што понатаму се шират низ целото тело. И третата фаза е веќе што ја знаеме ние таа напоена со крв голем крлеж. И во таа фаза од која ќе видиме, значи таа повторно полага нови јајца, 2000 јајца и после тоа умира крлежот. Значи неговото живење е 1 до 2 години. После четвртиот оброк со крв тој умира. Но и тоа треба многу да се знае и е важно, во зимскиот период тие не умираат, него како многу други инсекти може да бидат во смрзната состојба и да бидат цело време најчесто под кората на дрвото. Често луѓе уште се греат со камини или со дрва и да се наоѓа и цело време да го имаат во домот. И како почнува да се стоплува температура, да има влага и тие излегуваат и може да го нападнат повторно домаќинот. Има ли нешто што може да го заштитиме домот и дворот, да бидеме понасигурни и поначисто дека немаме толку простор за паника кога пред се и децата се во прашање? На жалост нема. Во Америка за борелиозата има вакцина, меѓутоа има многу контраиндикации таа вакцина. Во Европа не е дозволена да се зима, за разлика од менингококниот инфекција што е, за не се има вакцина, а за ова на жалост нема вакцина. Само предпазливо при секоја прошетка, па макар и во дворот, во градината кога се шета, после тоа убаво да се види најчесто децата, да се види главчето, ушињата и да се провери на секое место дали Ако веќе убодот го имало, како може да бидеме сигурни дека бактеријата не царува во телото? Значи, видите, нашето тело е многу јако. Сега ние зборуваме од тие инфекции што ви кажувам, дека нашето тело може 80% само да се нашиот одбранбен систем 80% сам да се избори со целата ситуација, но остануваат тие 20% што се ризични за нас и за целата популација во Европа. Што и затоа ви реков, во тие 20% се тие 100.000 нови инфицирани само во Германија. Што значи тоа по здравјето, по останатите состојби кои може да се јават? Дали се врзува со одредени здравствени состојби кои ќе ги имаме потоа, ако во моментот не е активно или не имаме можеби тагоби, присутна е бактеријата имаме во телото? Значи ли тоа голем ризик по одредени прашања кога можеби други симптоми или други болести ќе го нападнат нашето тело? Секако таа никогаш не оди сама, поготово кога не се лечи, оди како коинфекција со Епштейн-Бар вирус, со херпес вирус, со бабезија, ерлихоза. И ако не се лечи, тогаш веќе пациентот завршува во количка или пак на крајната фаза е да биде скроз неподвижен, да лежи во кревет. Често го напаѓа и срцето, но нема трајни последици на срцето. Може да се јави ендокардит, миокардит, може да се јават тие типични грчеви, што велам дури дисбаланс аритми, но тие се повлекуваат, трајат неколку денови и се повлекуваат. Но во третата, таа е веќе манифестирана фаза, во таа фаза веќе се гледа склероза на ткиво, атрофија или пак типична една симптоматологија се вика реносиндром, каде што ви помодруваат врбовите на прстите и на раците и кожата ви е како пергамент или како хартија од цигари. Таа е доста расширено, таа е хронична фаза и
во таа фаза пациентите во зимскиот период имаат толку ладни раце и нозе, што не баре да стават пегла на рацете, не може да ги стоплат рацете, а во летниот период кај истите тие се надубуваат прстите, значи имаат типични полиартритични исто промени, артритични промени, артроза. Ајде профилаксата да споменеме во оваа ситуација. Профилаксата, како што реков, јас ако одам сега во шума или било каде, си носам чизми гумени со себе, долги панталони и да е топло времето, бела кошула, за да можам, и ако нешто веќе настане, веднаш да се види, и како што реков, во торбичката си носам ледум, обавезно од хомеопатските лекови, обавезно нотакел и обавезно хвантакел. Може нешто да и превентивно се намачкаме пред да излеземе во природа или нешто што може да ги намачкаме малите? Сега знаете како викаат. Него се мачкаме со се и за... старите, некој има блага, некој не верувам во тој, некој има така крв, некој има... Обично со комарците се врзува. Да. Каква ти е крвта, толку те напаѓаат. Толку те напаѓаат, мислам дека не. Во Германија сега работат на една крема, бидејќи премногу е раширена, меѓутоа не знам дали е веќе пуштена во продажба, затоа што ако е премногу синтетика, правиш едно добро, друго лошо. Да. Ја тестираат веќе од ланската година да се мачка превентивно и мислам дека имаат успех кај нив, како што кај животните се става ампулата и бегаат, но се уште немаат кај луѓето, но веќе работат и мислам дека ќе се и домашните миленичиња, бидејќи едни се од оние преносители кои можеби се најклучни кога крлежите се во прашање. За домашните миленичиња, кога ќе одите на ветеринар, автоматски веднаш ви ставаат од тие ампули, на тој начин не можете скрос да го заштитите, но јас мислам дека еве јас имам домашно милениче куче дома, се гледа кога ќе му ставиме ампулата и има крлеж, но не успева крлежот, веќе ние го гледаме, бело е нашето куче и го гледаме веќе крлежот и го вадиме веднаш, уште не е запиен во кожата, во телото. Од фотографиите кои ни ги донесовте и ги гледавме, видов дека и темниот микроскоп за кој еднаш изборувавме, може да се сите тие фази на промени и така натаму се гледаат и се перцепираат. Не сите фази, значи како и при лабораториското испитување, кај нас многу тешко, кој што реков, да се испита, но од лабораторија, кој што реков, тој лимфоцитен трансформационен тест, кога е веќе каде што можат и антителата и антигените да се види, а при темниот микроскоп прекрасно може да се види кога е во таа мобилна форма спирохетата, затоа што позадината ви е темна и вие ја гледате како таа не е мала бактерија, таа е голема бактерија и баш е како спирала и го гледате движењето нејзино како и на тој начин навлегува во ткивото и се шири низ секаде низ телото. Ја споминавте храната, само уште тука негде кај при крајот, превентивите кога веќе ја имате како што е вашата состојба, споминавте внимавање околу храната и така натаму. Значи ли тоа држање до еден принцип на режим на исхрана и воопшто на живот, за да не предизвикувате реакции од истата? Да, затоа што од една страна не сме многу животински производи да се јадат, затоа што кога зборуваме, како што рековме за неуротоксините, таа се закачува на еден протеински молекул и кога треба жолчката киселина да ја изфрли од телото, таа повторно преку ентерометаболизмот се враќа повторно во телото. Значи, има еден лек, тука сигурно има сличен таков, тоа е хемиски лек, се дава за да се намали колестеринот и така сика јас сум го пиела на времето колестерамин, за да се намалат липидите во телото, на тој начин да излезат токсините од телото. Што значи, на тој начин можеме, што помалку имаме токсини во телото, толку подобро можеме да се справиме со болеста. Така. Тука е реакцијата. Тука е најголемата реакција. Чинам дека горе-долу објаснивме се што се однесува од борелиозата. Ако имате уште нешто на кое сакате да ставите акцент или да го споменете, за самиот крај ќе ви оставам простор. Споменавме околу тоа како можеме да се заштитиме, посебно кога се работи за децата, ги споменавте оние можеби лекчиња изопатски и хомеопатски кои треба да си ги носиме обично со нас кога одиме во природа и како да се заштитиме и кои делови треба генерално да ги прегледаме кај децата посебно кои се најнежни за да видиме некаква, не дај Боже, промена или реакција. Ако не тука некаде да завршуваме со апел дека и желба што помалку има случаи на
дружба со крлежите или борелиозата присуство во нашето тело, бидејќи апсолутно не ја сакаме и да се намали токму моментот дека една од најголемите епидемии кои се случуваат во моментов и дека имаме потреба да се бориме со уште нешто кога нашето здравје е во прашање. Да, значи треба да ја сватиме многу, тоа е апел, да ја сватиме многу озбилно оваа болест, да ги сватиме многу озбилно крлежите и да пазиме на начинот на исхрана, како излегуваме надвор и од кога ќе го добиеме црвенилото или кога ќе не касне крлежот, да ја сватиме озбилно и веднаш да земеме антибиотик или нотакел. Ви благодарам, Силана, повторно за гостувањето. Верувам дека, иако не беше толку пријатна темата, пријатни бевме за слушање или дадовме барем навистина корисни совети кои се однесуваат пред на нашето здравје, а вие апсолутно, пак ќе речам како паталец, сакате да го споделите и вашето искуство и сето оно што сте минале за што помалку луѓе минат низ таа голгота која вие имавте, за жал, во животот. Период кога моравте да ја поминете и да се зборите со истата. Убав период ни доаѓа, нели, пролет, лето, убавина, шетање, излети, споменав јас, пак ќе речам, најбоже што помалку да имаме присуство на крлежите или едноставно допирна точка со истите и да имаме убави теми за разговор во следните изданија на Тунел. Драги мои, ви благодарам за вниманието. Повторно ќе речам, верувам ви беа корисни токму овие совети врзани за борелиозата и внимавајте на своето здравје и на природата. Убава е, прекрасна, ја сакаме да ја доживееме, но знае понекогаш да биде и опасна. Ви благодарам за вечерашното внимание.